По успешната 2015 година од Штипскиот универзитет Гоце Делчев најавуваат многу нови проекти за 2016. Веќе кон средината на јануари во план е да започне да работи универзитетската телевизија, за која е обезбедена најсовремена опрема. Покрај универзитетското радио и порталот УГД Лайв и телевизијата пред се ќе биде наменета за потребите на студентите и за истражувачките дејности на факултетите при универзитетот, а ќе биде насочена и за соработка со медиумите и новинарите од Штип и регионот. Тоа е интерна работа на универзитетот и во делот на подобрувањето на условите на студирањето, во делот на Филмската академија, во делот на Музичката академија, во делот на студиите програма за новинарство и она што значи, да кажеме, продукција на програми кои би оделе во насока на она што го работат професорите во истражувањето, во науката и она компетитивност која треба да се оствари со другите европски универзитети. Во врска со образовниот систем при универзитетот, професор доктор Боев повторно истакна дека приоритет ќе бидат студентите и квалитетното студирање, кое ќе се подобри со процесот на реакредитација, која е во тек, како и во однос на сместувањето на студентите кои доаѓаат од останатите градови, но и држави. Ние се стремиме кон тоа да они добијат солидно образование со кое ќе можат да се рамноправно носат на пазарот на работна рака не само во Македонија, него и на било која земја во Европската унија. Процесот на реакредитација е стандардна постапка на делот на високото образование во државата и универзитетот наредната година ќе стартува во реакредитирани студиски програми, што значи дека ќе има и редизајнирање на одредени курикулуми, дотерување, да кажем, прилагодување кон потребите на стопанството, прилагодување кон општествената заедница, прилагодување кон она што значи европски образовен простор. Комплетно, да кажеме, иновирање програмите со она што е модерно и значајно во сегашниот живот. Прашањето на студискиот дом во Штип е прашање кое веројатно ќе следи во 2016 година и мислам дека тука ќе имаме успех во таа насока и се надевам дека во проекциите за 2016 година во некој сегмент ќе влезат и оваа активност, која е исклучително значајна за универзитетот во делот на размената на студенти со другите универзитети во Европа, бидејќи моментално тие капацитети се релативно скромни и мали и не ги задоволуваат потребите на универзитетот во делот на размената на студентите. Овие информации професор доктор Блажо Боев, ректорот на Универзитетот Гоце Делчев, ги сподели со новинарите на предновогодишната средба со цел да се разменат мислења поврзани со соработката на Штипскиот универзитет со медиумите. Боев истакна дека ваквите средби ќе станат традиционални пред крајот на секоја наредна година.